može. Znači, ovo je redoven sostanak na ministrite na Evropska unija, vo koji prisustvujeme i nije kako zemlja kandidat. Znači, na ministrite za životna sredina, vo koja isto tako će se diskutira za klimatskite promjene, međutoa i za politikite na zemljite od Evropskata unija i zemljite kandidati, za životната средина во целина, а особено за подготовка на следниот состанок за климатски промени кој ќе се одржи во Бон. Ние како земја кандидат ги подржуваме сите политики на Европската унија, односно ги спроведуваме политиките и директивите на Европската унија кои се однесуваат на климатските промени и животна средина, а особено како министерство сме во постојана координација и координатори и надлежна институција и за спроведување, меѓутоа и за имплементирање на сите политики од животна средина во другите сектори, а особено во енергетска ефикасност и за зелени политики, односно зелени пазари во Македонија. Министре, колку македонското законодавство е согласено со европското? Па ние, ако гледаме во поглавието 27, како држава сме меѓу најусогласените како поглавје. Меѓутоа, тоа не значи дека тука треба да запираме. Напротив, ние продолжуваме со спроведување на политиките во животна средина. Сме во постојана комуникација и со Европската делегација во Македонија, меѓутоа и со другите ресори, како што кажав и претходно, се со цел политиките на животна средина да се спроведуваат и во други области, а особено сега кога се зборува за климатски промени кои на некој начин ги дават и резултатите, негативните резултати. Кажав во мојот говор дека ние како земја кандидат ги подржуваме политиките, односно ги спроведуваме директивите на Европската унија. Секако дека овој состанок е подготвителен за следниот во Бон, кој ќе се одржи, а ќе биде најголем самит во Европа за климатски промени. Ние како земја кандидат ги подржуваме, меѓутоа исто така даваме и наш допринос, затоа што веќе го усвоивме и третиот извештај за климатски промени, а некои други држави од регионот се уште немаат никакви чекори направени во ова насока, така да не само што ги подржуваме, туку сме и активни. За спроведување на целото законодавство кое е усогласено со Европската унија, секако дека е малку покомплексно прашање, затоа што не бара само усвојување на законодавството, односно усогласување на легислативата, туку исто така бара и посветеност, а исто така бара и финансиски средства. Отприлика има една проценка дека за спроведување на сите политики се потребни околу 2 милиарда евра, кои секако дека не може да се обезбедат само од буџетот на државата, туку се обезбедуваат и од разни други извори, пред се од ИПА средствата, па после преку билатералните соработки со други држави од Европската унија и пошироко, така да ние се обидуваме да ги спроведуваме тие политики и закони, меѓутоа исто бара и време, и пари, и посветеност, и координација и со другите сектори.